Почитувани присутни, драги членови на Општинскиот комитет Карпош на ВМРО-ДПМНЕ, почитуван градоначалник на град Скопје, господин Коце Трајановски, најпрво би сакал да изразам благодарност за вашето присуство на оваа комитска вечер, која што ја организираме денес. Овој момент би сакал да го искористам и да искажам искрена благодарност до секој член на Општинскиот комитет Карпош за вашата посветеност, за вложениот труд, за непреспиените ноќи, изминатиот период кој што беше исклучително тежок и за ВМРО-ДПМНЕ како партија, меѓутоа и за Република Македонија. И имаме таа среќа да бидеме дел од единствената политичка партија во нашата држава, која што стои и стоела и во минатото, стои сега, ќе стои и во иднина на браникот на заштитата на македонските национални интереси. Во овие исклучително важни времиња треба да бидеме сплотени, единствени и понатаму да продолжиме да работиме во интерес на нашата партија и во интерес на Република Македонија. Да сте живи и здрави. За многу години да имате убава вечер, нешто комитска да поминете во убаво расположение. И сега би сакал да го повикам градоначалникот на градот Скопје, Коце Трајановски, да го поздрави. Благодарам. Добра вечер за Општински комитет Карпош. Добра вечер за ВМРО-ДПМНЕ. Честитки за, како што кажа и Диме, за сите членови на Општинскиот комитет Карпош, кои што несебично работеа во изминатиот период со една единствена цел, ВМРО-ДПМНЕ да остане што подолго на власт. Во изминатиот период сведоци сте дека ни ја украдоа победата. Сведоци сте дека ние како победници ВМРО-ДПМНЕ сега сме во опозиција. Ова е втор пат како ни се случува тоа. Втор пат како ни ја крадат победата. Сега со поддршка и на некои надворешни фактори. Меѓутоа, вашето присуство овде и нашето присуство секаде онаму кај што сме во општинските комитети, јасно зборува дека ВМРО-ДПМНЕ нема да дозволи и нема да опадне духот на победата која што извојувавме на претходните избори. Ние мораме да се држиме заедно до себе, едни до други. При ова би сакал да ги поздравам и ветераните на ВМРО-ДПМНЕ, на чело тука со Мане Јаковлевски. Тие се нашиот континуитет, нашата историја на ВМРО-ДПМНЕ. Секој од нас да дочека да дојде на нивните години, на моите години и да бидете ветерани на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е голема чест, голема обврска и сигурно дека е тоа големо задоволство. ВМРО-ДПМНЕ ќе се врати многу брзо на власт. Гледајќи овие како работат во изминатиот период, повеќе од месец дена, никој не може да каже што направиле. Ниту еден закон нема донесено, ниту една мерка нема донесено, уште се бават со ВМРО-ДПМНЕ. Премногу сме големи, премногу сме силни, премногу сме јаки за да може да не скршат. Можат само да се обидуваат и тоа е се што може да направат. И сите треба да им порачаме дека не се плашиме од никого. Ние сме заедно со граѓаните, заедно со народот. Народот е заедно со ВМРО-ДПМНЕ. Ние овде и овој свет храм Свети Пантелеймон, во кој што и помогнавме да се доизгради. Нив не можете да ги најдете по црквите и по храмовите. Можете на некои други места, на кои што не е баш добро да се оди. Затоа и се плашат од ВМРО-ДПМНЕ. Заради тоа што на следните избори, а тие избори многу брзо ќе дојдат, ќе им покажеме дека ВМРО-ДПМНЕ е вистинскиот победник и вистинската политичка партија која се грижи за интересите на Македонија, на македонскиот народ и на сите народи кои што живеат во Република Македонија. Уште еднаш голема благодарност за оваа комитска вечер до Општинскиот комитет на Карпош. Благодарност на вас што дојдовте и уште еднаш да живее ВМРО-ДПМНЕ, да живее Република Македонија. Благодариме на градоначалникот и од бендот да ви посакам.